визијата на машинскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип е да едуцира и да подготви компетентни машински инженери, кои што ќе бидат во чекор со развојот на науката и технологијата, кои што ќе ги задоволат барањата на индустријата и општествените потреби, кои што после завршувањето на студиите ќе можат да работат и да размислуваат иновативно и креативно. Успехот на еден факултет или на една единица може да се мери со неговата способност да го разви и да го реализира потенцијалот на своето најважно средство, а тоа се студентите. Кај нас на Машинскиот факултет, студентите се во центарот на вниманието, т.е. гласот на студентите е најважниот глас на нашиот факултет. Во таа насока, ние како млад и енергичен факултет, секојдневно ги следиме барањата на младата популација, ги следиме кои се новите светски, технолошки и индустријски трендови, и на таков начин ги едуцираме и ги подготвуваме студентите да се стекнат со знаење и со вештини преку еден иновативен пристап кој е насочен кон самите студенти. Преку соработката која што имаме развиено со индустријата, ги поврзуваме студентите со индустријата и со извршувачките организации, се со цел да можат во текот на самите студии студентите да се стекнат со практично знаење. Ги охрабруваме и ги поддржуваме студентите да аплицираат на Erasmus Plus програмата и да ги искористат можностите за парт-тајм студии во странство. Ние како факултет имаме одлична соработка со неколку универзитети во Романија, во Турција, Бугарија, Франција, посебно со Шпанија, така да години уназад во континуитет секој семестар кај нас имаме студенти од Шпанија. На Машинскиот факултет ние партиципираме со две студиски програми и тоа Машинско инженерство и Мехатроника. Студиската програма Машинско инженерство е еден нов пристап на полето на техничките науки, каде што студентите се стекнуваат со повеќе области од машинството, при што се способни да дизајнираат, да моделираат, да конструираат, да редизајнираат различни механички уреди, различни системи, подсистеми, а студиската програма пак Мехатроника е суштествениот раст кој што се очекува да биде во автоматизацијата и во производството. Односно, на оваа студиска програма студентите интегрираат знаења од машинството, од електрониката, од компјутерските системи и контролори, се со цел за да можат по завршувањето на студиите да бидат способни да дизајнираат и да конструираат различни производи и процеси. Морам да нагласам дека и двете студиски програми кои што се моментално достапни на Машинскиот факултет се концепирани согласно со барањата и потребите на самата индустрија. Без разлика која студиска програма ќе изберат студентите на Машинскиот факултет, по завршувањето на студиите, можности за вработување постојат во речиси секоја индустрија, а не само во машинската индустрија. И тоа во прехранбената индустрија, во електрониката, роботика, во земјоделската индустрија, да се занимаваат со механизација, во автомобилската и така натаму. При тоа тие по завршувањето можат да бидат да раководат со некој производен процес, да бидат проект менаџери, менаџери за продажба, да работат во некој индустријски, на некој индустријски проект или во истражувачки лаборатории или пак да започна собствен бизнес. Важно е да напоменам дека тука во овој источен регион со отварање на новите фабрики и веќе постоечките од индустријската зона можности за вработување на машинските инженери има и се повеќе ќе има. И да го нагласам, битен е моментот дека дипломите од Машинскиот факултет се меѓународно признати, така да ако по завршувањето на студиите сакаат инженерите да барат работа надвор од Македонија, тоа е овозможено. Почитувани ни студенти, изборот на студии е една од најважните одлуки во вашиот живот. Ве повикувам да изберете мудро, да изберете професија која што ќе ви ја отвори вратата за одржлива иднина, да при тоа да може да се носите со секојдневно со новите трендови кои што доаѓаат во ова ново време и со новите технологии. Делувајте мудро, изберете го Машинскиот факултет во Штип и видете чекор пред другите.